Поради големиот број жртви во сообраќајни несреќи за време на користење на трактори во сообраќај од Федерацијата на фармери на Македонија заедно со норвешката амбасада, за прв пат спроведува едукативна кампања со цел да се намалат големиот број на несреќи кои се случуваат поради неправилно користење на трактори, комбајни и приклучна механизација, како и повредени лица кои користат механизација за извршување на земјоделската работа. Кабина или собствен живот. Тоа е кампањата со која Федерацијата на фармери на Република Македонија за прв пат укажува на оваа сериозна проблематика на која многу малку се обрнува внимание во Република Македонија. Ваквата кампања е прифатена од Министерството за внатрешни работи, професорите од Катедрата за механизација, Министерството за економија и исто така земјоделците кои што се многу битна алка во целиот процес. Кампањата е одржана во повеќе македонски земјоделски региони, а на форумите активно учествувале и самите фармери со свој приказни како лица кои биле повредени или биле сведоци на вакви немили настани. Приоритет за понатаму ние да работиме. Тоа е несогледување на сериозноста на проблемот со ракување на земјоделска механизација и второто неинформираност за законската легислатива за земјоделската механизација. Од досегашната кампања се укажа дека потребата се нужно потребни обуки, континуирана едукација, но исто така е потребно државата да вложува во изградба на патишта кои ги поврзуваат населените места со обработливото земјиште, дури и изградба на посебни патишта каде што ќе се движат тракторите и земјоделската механизација. Само на ваков начин ќе се заштитиме и ние, земјоделците, а и нема да представуваме опасност за другите учесници во сообраќајот. Идејата за организирање на спроведувањето на кампањата од страна на Федерацијата на фармери се фрапантните податоци кои оваа организација ги добила од соодветни институции. Од 2003 до септември 2010 431 сообраќајна незгода се предизвикани од возачи на трактори. За истиот период вкупно настрадани возачи на трактор се 311, од кои 37 починале, а 274 биле повредени. За овие 8 години има 221 настрадан патник, од кои 22 се загинати, а 199 се повредени. Најголем број на несреќи се случуваат во Медитеранскиот регион, потоа следува Скопско-Кумановскиот и на крај Епелагонискиот регион. Тракторите се ретко обележани со соодветна светлосна сигнализација, се движат на отворени патишта. Во Македонија има 53.606 трактори, од кои само 5% се регистрирани.